нели, ветуваа дека ќе вработат 300 специјализанти. И сега човекот кажува дека се одбиени, дури додава игнорирани и понижени. Наместо објективен избор, сведочиме на наместени конкурси, клиентелизам и политички подобни вработувања. Ова не е само неправда, ова е удар врз иднината на здравството. Пред два-три месеци, пред да има конкурси, ме викна директорката на гинекологија Чаир да ми каже дека има список со шест луѓе што треба да бидат вработени. И уште му рекла на човекот, и покрај тоа што знам колку си работел, ја имам список со шест луѓе што не ги ни познавам, но тие мора да бидат вработени. Конкурс у гинекологија Чаир сѐ уште не е објавен, у меѓувреме уште пред да биде објавен конкурсот, дознавам дека таму и таму ќе биде наместен конкурсот. За таму дека ќе има само две места, едното дека ќе биде на вереницата на Сергеј Попов, Моника Стојановска. Значи, Таравари тврдеше дека сите специјализанти ќе бидат вработени, дека конкурсите ќе бидат наменски, предност ќе имаат четврта, пета и шеста година, односно тие што завршуваат. Но реалноста е дека објавуваа само конкурси со мал број на места и сите конкурси се наместени.